За жал, констатацијата ваша е точна дека од ден на ден бројот на бегалците кои што влегуваат на територија на Република Македонија, а токму преку општина Гевгелија, дека е од ден на ден се поголем. Значи, ние уште пред повеќе од месец дена како локална самоуправа го свикавме локалниот совет за превенција, очекувајќи дека до ова може да дојде, и испративме 4 заклучоци до сите владени институции кои што се надлежни за решавање на овој проблем, кој што од една бегалска криза ни прави хуманитарна катастрофа во Гевгелија. И по дел од заклучоците веќе е постапено, значи зголемен е бројот на транспортни средства, на возови, на автобуси кои што се користат за транспортирање на мигрантите од Гевгелија па до другите дестинации, каде што така додат во другите држави. Се работи на случај да се подмести пунктот за регистрација да биде надвор од градот, значи тоа треба да се случи во најблиско време. И денес имав средба со граѓаните кои што се осеќаат загрозени, кои што живеат во деловите на градот кои што се покрај железничката станица, Виолета парк, автобуската станица, кои што буквално го немаат нивниот мир кој што треба да го имат во своите домови. Ниту се осеќаат безбедни нивните деца да излезат на улица, на тротуар. И се сето тоа го знаеме, го имаме веќе нотирано како проблем, за сето тоа се реагира. Граѓаните кои што дојдоа на следба ги искажаа своите проблеми, јас комплетно се согласувам со нивните видување на работите. Им објаснив кои се сите чекори преземени од страна на локалната самоуправа, од мене лично како градоначалник, сите контакти кои што во меѓувреме ги имаме и мерките кои што ги преземаме за решавање на нивниот проблем, затоа што сме на иста страна. Нивните проблеми се наши проблеми, на сите нас, на граѓаните, на мене како градоначалник, и граѓаните ја изразија на состанокот поддршката во сите овие заложби и разбирливо што поскоро да се реализират бараните мерки кои што се предложени и кои се барани од нас како локална самоуправа, се со цел да им го заштитиме живеењето на нашите граѓани во Гевгелија. Цело време сме во комуникација со владените институции кои што се надлежни исто така за решавање на овој проблем, и во најскоро време верувам дека со дислокацијата на пунктот за регистрација, дека барем овие маки што ги имат граѓаните во градското подраче, околу железничката станица ќе ги немаме, и таа концентрација на бегалци на самите железничка станица, автобуска станица веќе ќе го нема во тој обем. Очекуваме денес да биде веќе одобрена локацијата која што се наоѓа покрај објектите на поражешен винови, покрај железничката станица, таму да биде прифатниот пункт за регистрација, ќе напомнам, прифатен пункт за регистрација, затоа што во Гевгелија нема да се гради ниту логор, ниту камп за бегалците, затоа што тука со законот за азил, со измените, они имат 72 часа да се регистрираат и да ја напуштат Република Македонија.